Мразете се, македонци. Мразете се од дното на душата. Мразете се, комити и чкембари. Навредувајте се, пцујте си ги мајките и сестрите. Поганете ја устата со мајката македонска. Мразете се, македонци. Мразете се, православни и муслимани македонци. Мразете се, леваци и дешњаци. Мразете се, шарени и небањати. Мразете се, криминалци и честни. Само мразете се онака длабоко, од длабината на вашата душа. Македонското мото не е на соседот да му цркне кравата. Македонското мото е соседот да цркне, да дај Господ со се цела фамилија, да го снема. А ние потоа да му ја грабнеме и кравата, и козата, и бентлито, куќата со базенот, жената, ако е згодна. Затоа, мразете се, македонци. Мразете се, предавници и патриоти. И кога се мразите меѓу себе, мразете и Македонија. И македонството мразете го. И македонштината, и македонецот, и македончето. Се мразите колку што може посилно да се мрази. Море најсилно да мразите. И напишете го тоа. Демек сте многу либерални, демократи, многу јаки на карактер. Мразете се во парламентот, на улица, мразете се во банка, во продавница, на утакмица, мразете се дома и во странство. И не заборавајте да се навредувате со најпогрдни зборови. Мразете се домашни диаспора, мразете се затоа што едните не сте украле доволно од Македонија, а мразете ги другите затоа што украле премногу. Мразете се 24/7 и претворете ја вашата омраза во гнев, жолч и крв и лошотилак нанесен од македонец на македонец. Само тоа е говор кој го разбираме од А до Ш. Тоа е нашата азбука, нашата глаголица, тоа е нашиот фонд на пишување, тоа е нашиот лозунг по кој се препознаваме, се вика омраза на македонец кон македонец. Или, како што беше кажано во Смртта на младичот, познатиот роман и филмот, македонец уби македонец за Македонија. А и зошто да се сакате? Мислам, сакањето ви е луксус, луѓе, мислам, тај само будали сакаат. Баш кај другите ве сакаат, ве обожаваат. Ве сакаат бугарите, грците, албанците, многу ве сакаат, и србите ве сакаат, ама многу. Па колку ве сакаат американците, па то чудено. И германците, луди се по вас. Французите, je t'aime, voulez-vous coucher avec quoi ce soir? Епте ве сакаат. Олала! Сите ве сакаат, пардон. Не сакаат толку многу што не осакатија. Сакат и одиме како оние 14.000 на Самуил ослепени инвалиди во име и презиме, во тело и душа, во мозок и срце. Сите не сакаат, да. Ама не сакаат за себе. А ние не се сакаме за ништо. Ние сме најпаметните кои се движат на перпетум мобиле. Душевно гориво за веки веков, а тоа е омразата кон ближниот свој, кон македонецот. Мразите се. И ке се домразите еден ден. И ке се премразите. Ке ви се огади мразењето. Мислам, ке се осквернавите од мразење и осакатите. Ке се убиете во битта на постоењето. Македонци мои, мразачи мои, лесно е да мразиш, зашто се мразиме меѓу себе, тешко е да сакаш. Затоа треба да се помачиш, да вложиш труд, да се посветиш, да се дадеш себе си. А од друга страна, ако се сакавме, па си велам, кај ке ни беше крајот? И понатака од Индија. Може кинескиот зид ке се викаше македонци, зашто македонци ке го градеа? Ама мразата, таа е нашата формула за самоуништување. Мрази го македонецот како ти да не си тој. Разбирате? Тоа е она есенцијалната формула за омраза. Епа,
мене толку. Продолжете ви да се мразите, немој случајно да изгубите некој ден во немразење или не дај Боже во сакање. Еден ден се надевам дека ќе ви дојде умот од газот во главата. Само да не биде доцна. Тоа ме плаши. Гледаш видно како ми шишале, па секое влакно си е на свое место. Стево го гледав, вика Мицковски трчал, молел за гласови у втор круг, демек билу паника, па тоа била најобична политичка манипулација. Џомити, вие СДС, се пренатрпавте со гласови у првиот круг, па сега не треба да трчате да молите. Вие сте наците, елита, шо ке молите со 100.000 гласа, али Мицко со тамо 200.000 гласа поише од вас идел, трчал, молел. Мајку му, каква логика ви оваа, пичка ли му лепа материна. И ти најде за политичка манипулација да збориш за честност. Знаеш како викаат србите? Ке те подсетам, тоа е нивна стара добра крилатица, вели: ко чему курва о поштењу. Така некако се сведува и вашава реторика и после првиот круг. Продолжувате да ширите фами по градов дека втор круг ке било касапана, дека сите албанци ке биле на ваша страна. Баш еден вчера ВМРО-ец пријател полн се наполнил со сомнежи, од чаир чул нешто, ке оделе сите гласови од албанците. Викам, човек, опушти себе, му вика, тука пред сите, дај, викам, само доверба, бе, другар, тебе бар никад не ти фалела, само доверба, бе. Абе, какви албанци и марсовци да викнат на 8 мај, никој не им помага, бе. Никој. ВМРО ќе има преку 500.000 гласа. А у една совршена бура, овај цунами, зошто не отиде преку 550.000, мислам, гласови. Но да не се заебаваме, што е сигурно е, немаат више што да се плашат ВМРО-вците, ке има игри, но ако освојат 54-5 пратеника, ајде да не одам нешто на ова погоре, прогнозирам од 50 до 55 еве. Ако освојат и поише од 55, мислам тогаш шо ке им со било кој да молат и да преговараат, тоа е веќе промена на играта, со вика, ке станат што викаат американци не game changeri. Абе, на вакви околности, на ваква ситуација, баш тоа ни треба. Значи, без подпаѓање под квислиншки пропаганди, ке било касапана, не знам што, сите албанци ке гласале за ова. Нема да биде тоа така, затоа што и секој што е малце попаметен човек знае да види, лесно може да види кога царот е гол, а како што реков, овој сегашниот стаен со кран од страна на не знам кој, на чело на СДС, кај него е дупло голо, и газот и главата, како што можевме да констатирам. Уште една работа, можам овој да го кажам, можам и да не го кажам, но еве вака на сите оние кои што ми пишуваат у коментари, па ми ја бараат мотивацијата зашто сум станал одеднаш поголем ВМРО-ец од папата. Јако за папава, баш не е научно утврдено дали е ВМРО-ец, али така некако се викаше, намерно така го кажам.
Значи, па ми бараат мотивација, па не знам, сум бил директор, па ме изфрлиле, па јас сум почнал ова, па некој ми префрлаат, уште ми префрлаат, да ви кажам, на лице ке ме, ти вика ги донесе СДС на власт, тие предавници, ти ги донесе на власт. Викам, па викам, тоа у суштина е голем комплимент, ако една ваква ситна прашинка звездена над звезденото македонско небо, ако една ваква прашинка може партија да донесе на власт, тоа е комплимент. Но има паричката и друга страна, ако јас сум ги донел СДС на власт, значи имам удел и у доаѓањето на ВМРО на власт. У тој случај сите вие што кога ќе дое ВМРО на власт, кога ќе добиете функции, кога ќе ви вработат ваши блиски, деца, пријатели, роднини, вамо тамо, тогаш наместо да пцуете, да знаете дека и моја заслуга што ги вработиле, така да немој да ме пцуете. Оти ако едни сум донел на власт, значи можам и други да донесам на власт, значи јас сум една некоја сива еминенција. А да не зборам за оние нели други јадачки што ги прават, Васко Ефтов и така натаму. Небитно, само ова сакав да ви кажам. Значи, ако веќе ме плукате дека едни сум донел на власт, тогаш треба да ми бидете благодарни за сега, ако дојдат ВМРО на власт, а вие за да добиете од тоа некој бенефит. И толку имам на вас само да ви порачам. Не би ве давел више, неќам да почнете да ме викате питон, мислам не заради давење, и тоа па се гледаме, ова беше пократко видео издание, специјален поздрав, кој ще име специјален поздрав од вашиот агент Куров.